го повикувам премиерот Заев. Добро дојде. Добро дојде. Одисејата за името. Верувам дека не постои роден човек во Македонија. Подготвен да излезе пред парламент и да бара промена на устав заради промена на уставното име. И ќе земам за пример Соединетите Американски држави. Што ќе им кажеме ние дека сгрешиле таму Конгресот кој одлучил да не признае? Не. Тоа е така и ние сме за нив Република Македонија и остануваме Република Македонија. Јутиш се без везе, из чиста мира, крив ти е телефон. Вчера моравме заедно и да ручаме со министерот Димитров да ми биде гостин во Струмица за уште еднаш да испратиме дека нема дилеми. Потоа следеше... Кој е на телефону? Ангеле. Кој е Ангеле? Под работа. А ми се за клецање шо правиме. А? За клецање шо правиме. Разговаравме на вистина еден час. Остана утре повторно да се слушнеме. Со тоа што се надевам ќе ја соопштиме заедно, истовремено, срекната вест. Имаме договор. Ке се грчам, ке се торучам, мила мајчице, ке се грчам. Нема веќе фиром. Оставаме мишски, така да ти се согласиле на претпријето. Шмрц, шмрц. За мале паре сте се продали. Сликовци. Дека ова е за мене капитулација, договор за капитулација на Република Македонија. Никој од надвор не гледа свој вистински сојузник во македонската револуционерна организација. И толку од името. Нарете економијата. За разлика од порано, државните пари сега се вложуваат во вистински работи. Се инвестира во подобрување на животот на граѓаните. 0,1 и 0 е исто. Ова е стагнација на економијата, на граница на рецесија. Го поканува министерот Тевдовски да го прима и да го прима признанието. Живот е дечја игра. Колку е убава владата со деца, со ментори, со директори, со наставници, имајќи во предвид какви мачни состаноци овде поминуваме. Абе лудница, ама и здравството ќе го биде. И секако, ги зголемивме вашите и платите на сите доктори. Немој, не се знам. Односно, ќе ги зголемиме. А ќе, као ќе, tomorrow, ја ќе. За крај, време за невреме. По 72 штетата ја надомесува јавните предпријатија. Над 72 веќе се води као непогода и тоа е виша сила. Act of God. Classic act of God. You're going to sue one of the world's biggest insurance companies. I'm suing God. Тоа значи дека нема биде тоа обештетени.